Погазана е приватноста на советниците. Загрозена е нивната работа како народни избраници и уништена е независноста на Советот на општина Битола како институција. Советничката група на СДСМ и коалицијата поднесува кривична пријава во Основното јавно обвинителство и во Министерството за внатрешни работи против НН лица поради постоење индиции за основано сомневање и за извршен упад во службените компјутери кои советниците ги добија од општината. Оваа партија, кога е и да е на власт, ги користи методите на работа од времето на Никола Груевски: шпионирање, прислушкување, шиканирање на политички противник било очигледно и сѐ уште е начин на работа на кој работи ВМРО-ДПМНЕ.